ми претставува задоволство што сум дел од овој денешен настан со кој се заокружува 14-месечниот период на имплементација на еден исклучително корисен проект кој е плод на партнерство помеѓу Натура Нова и Општина Струмица. Овој проект, насловен „Заштита на биодиверзитетот и економски развој во регионот на планината Беласица преку брендирање други шумски производи“, е дел од програмата за подобрување и управување со заштитени подрачја финансиран од Европската Унија, а ја спроведува UNDP во партнерство со Министерството за животна средина и просторно планирање. Целта на овој проект и на сличните нему е да помогне да се заштитат природните ресурси, истовремено подобрувајќи го и квалитетот на животот на локалното население. Општина Струмица како носител и Натура Нова како имплементатор на проектот ги реализираа сите потребни активности и ангажмани, па за сето тоа, како и за резултатите од проектот, ќе бидеме запознаени токму на оваа денешна работилница и презентација. Најважно од се, секако, е заштитената палета производи и нивни преработки од 15 видови други шумски производи од планината Беласица, а тука се и креираните мапи со хабитати на шумски производи, пилот системот за одржлива употреба и контрола на биодиверзитетот на Беласица, како и обуката на регистрирани собирачи и обработувачи на шумски производи и персонал за контрола на пилот системи и негово соодветно промовирање. Со реализацијата на овој проект, Општина Струмица е прва општина во државата која поведе постапка за заштита на природата со одржливо користење на диво растечки природни производи во овој регион преку заштитени локални производи, брендирани како Беласица природен производ. Се разбира, ваквиот позитивен пример, јас би сакал да го следат и други локални самоуправи во нашата земја. Сакам на крај да им се заблагодарам на сите кои се дел од овој проектен мозаик, а тоа се Европската Унија, UNDP, Министерството за животна средина и просторно планирање и секако нашиот проектен партнер Натура Нова, а на сите учесници во овој настан ви посакувам успешна презентација.